Со започнувањето на грејната сезона се зголеми и загадувањето на воздухот во градот. Во изминатиот месец мерната станица за следење на квалитетот на амбиенталниот воздух, лоцирана во населба Тунел, измерила изразено високи концентрации на PM10 честички во воздухот во дури 23 денови. Од Одделението за заштита на животната средина при општина Велес велат дека доминантно е загадувањето од домаќинствата, па сообраќајот, но и од индустриските капацитети и останати загадувачи. Во текот на годинава што изминува во 88 денови имало надминување на средновековната концентрација на суспендирани честички, што е за 53 денови повеќе од дозволениот број на надминувањата во текот на една календарска година. Општина Велес континуирано упатува апел и препораки до граѓаните рано наутро и доцна навечер да избегнуваат излегување надвор, да ги одложат сите активности на отворено, правилно да ги користат печките за дрва, да се користи јавен превоз, повеќе лица да не се возат со едно возило во исто време.